Инспектори од Државниот здравствен и санитарен инспекторат во Битолската болница го чешлаат случајот со докторката од Србија, која без лиценца за работа во земјава извршила царски рез на родилка. Директорката на инспекторатот Ирина Сотирова-Бухова за Канал 5 вели дека надзорот во Битолската клиничка болница е во тек и неизвестно е кога ќе заврши. Откако ќе заврши проверката на документацијата, велита, ќе се изработи решение кое ќе биде доставено до сите институции. Министерот за здравство Венко Филипче не сакаше да го коментира случајот пред да заврши инспекцијскиот надзор, пошто и ќе се одлучи дали ќе се преземат и други мерки. Чекаме да видиме што е наодот, да видиме кои се објективните наоди од терен и после тоа ќе носиме одлуки. Да видиме што е извештат во после тоа, да видиме, а други институции веќе презема овој други чекори. За случајот предмет отвори и битолското обвинителство, кој постапува по кривичните пријави од МВР против двајцата гинеколози и докторката од Србија. Настанот се случил на 1 јануари годинава, кога едниот од гинеколозите и овозможил на докторката, која била негова сопруга, без лиценца од Македонската лекарска комора, да изврши породување на родилка со царски рез. Двајцата гинеколози се пријавени за делото злоупотреба на службената положба и овластување, додека сопругот на докторката од Србија е осумничен и за фалсификување службена исправа. Српската лекарка пак е пријавена за надрилекарство и за непостапување според здравствените прописи за време на епидемија. Гинеколозите, од кои еден според дел од медиумите е поранешниот заменик министер за здравство Гоце Чакаровски, се суспендирани од работа, а против нив и болницата води дисциплинска постапка.